Општина Виница доби 182 метални контејнери за комунален отпад во рамки на проектот за набавка на опрема за собирање и транспорт на отпадот во источниот и североисточниот плански регион. Контејнерите се дел од опремата која заедно со двете возила за собирање на смет се обезбедени од ИПА програмата за регионален развој на Европската Унија. Новите контејнери ќе бидат распоредени низ повеќе локации низ градот и населените места од страна на јавното претпријатие Солидарност и ќе бидат соодветно одбележани за отпадот што ќе може да се исфрла во нив. Ова ќе овозможи да се прави селекција на органскиот од пластичниот и другиот комунален отпад, со што ќе се обезбеди негова полесна преработка во идната регионална депонија за отпад која се наоѓа во атарот на село Мечкоевци, Свети Николе. Од општината изјавија дека со поставување на овие контејнери значително се подобрува животната средина и нивото на хигиената во општина Виница, при тоа апелирајќи до граѓаните да ги чуваат и да не ги оштетуваат и со тоа да помагаат во одржувањето на чистата и здравата животна средина.